Фудбалерите на трето лигашот кит го пехчево со победа стартува во пријателските средби, а во пресет на новата сезона. Во првиот контролен меч на прекрасниот терен во Пехчево, тимот на Кит Го славеше победа изразена со резултат 3:2 против новиот второлигаш, тимот на Белашица од Струмица. Тренерот Трајче Сенов го задржи играчкиот кадар од минатата сезона, а против Белашица настапи и новелиите од Овчеполе, Трендафилов и Коцев. Средце на головите за Кит Го беа Мартин Димовски, кој постигна 2 гола, и Ангел Зафиров, кој беше стрелец на 1 гол. Стрелци пак за екипата на Беласица беа Георгиев и Ристовски. Серијата на контролни средби екипата на Кит Го ќе ја продолжи веќе во среда, кога на стадионот во Македонска Каменица ќе се сретнат со новиот второлигаш, тимот на Каменица Саса.